Вработените во финансии гневни на Уставниот суд им ја стопираше исплатата на 30% повисоки плати. Многу свирежи против уставните судии кои експресно одлучија да го скратат покачувањето на вработените во Министерството за финансии, додека со месеци се чека одлуката за покачувањето од 80% на функционерските плати и представката за Бехтел Јенка. Реагира УПС. Синдикатот бара да седнат на иста маса со претседателката Добрила Кацарска и лично да слушнат кога Уставен ќе донесе конечна одлука. Претседателката на Уставниот суд да ни објасни како тоа сите иницијативи за нивните плати се одбиваат, а иницијативата за нашите плати веднаш беше усвоена, кога ќе биде донесена конечната одлука и дали се планира, како што се збори, да ја поништи одредбата од законот за да овие вработени позади нас ги враќаат парите што ги земаат до сега. Кацарска им возвраќа дека уставните судии не решавале селективно, туку за сите предмети одлучувале брзо. Во врска со стопирањето на покачувањата во финансии, според Кацарска, сите граѓани се еднакви и не треба да биде опфатена само една категорија. Нема потреба никој да не повикува внимателно да ги носиме одлуките, затоа што секако тоа е наша надлежност. Немаат утврдено такво право, ниту во закон, ниту во колективен договор. Значи, на секој вработен треба да му биде утврдено правото во законот или во колективен договор, а не со законот за буџет. Министерот Фатмир Бесими ја правда одлуката за покачувањето на платите, оти вработените во финансии заслужувале, како што вели, достојни плати. Јас и во јавноста пред вас сум рекол, и тоа што сметам дека во пазарот, финансискиот пазар, кадрите, експертите, треба да имат соодветна плата во финансии, каде што може да привлечеме кадар, експерти што работат, и тоа стоиме на тоа. Уште и ден денес. Одлуката е на Уставен суд, што е независна институција од извршната власт. За Бесими неоправдани се заканите дека администрацијата ќе ја блокира работата, доколку Уставниот суд во конечното решение им ги укине 30%. Уставните судии на 5 декември донесо одлука со која се замрзна исплатата на дополнувањето на основната плата за 30% на вработените во Министерството за финансии и во другите органи на управата, опфатени со автентично толкување.